забелешки. Зборувавте за тоа дека во извештајот имало позитивни оценки, дека и оценката била позитивна, но сте оделе на школа и знаете што значи позитивна оценка. Дали оценка 1,61 е позитивна оценка според вас? Значи, имаме единица, не може да биде позитивна. Зборувавте понатака за земјоделците и таму можеби таа е единствената позитивна оценка што може да се види во овој извештај и е двојка, односно одреден напредок дека сме постигнале, но ако ги видите сите години наназад, овој одреден напредок што се постигнува во земјоделството е во континуитет од 2012 година наваму. Така да, доколку имавте вие некој екстра напредок во земјоделството, немаше да ви штрајкуваат земјоделците секој ден и да ви излегуваат на протести. Има збор Даниела Христова.